Данокот на личен доход кој се применува од почетокот на 2019-та донел 16% изголемување на буџетските приходи, но не е јасно дали е тоа заради новиот прогресивен данок или заради изголемената стапка на вработеност и изголемувањето на платите, оценуваат од Стопанската комора. Тие анкетирале 200 свои големи компании со по околу 1000 вработени од сите сектори и во првичната анализа за зголемувањето на стапката на данокот на личен доход оценуваат дека половина од компаниите нема да почувствуваат никакви промени, но тоа се компании од сектори каде платите се многу ниски, а другата половина каде ќе се почувствуваат промени, главно товарот паѓа на вработените, бидејќи 60 до 70% имаат договори за исплата на бруто плата. Дел од нив трошокот го намалиле со намалување на бројот на вработените, 23% од фирмите одговориле дека се откажале од планираните инвестиции, а кај оние од IT секторот дошло до зголемување на цените на услугите. Од Стопанската комора барат државата да каже колку граѓаните за да го избегнат зголемениот данок од 10 на 15% за приходи од имот, закупнина, добивки од игра на среќа, депозити од банки и од акции и приходи, веќе отвораат сметки во соседните земји каде оваа стапка е 10%. Многу е значајно надлежните институции кои што имаат механизми, нели, и можност да обезбедат такви податоци, да проценат или да се обратат до надлежните институции од соседните држави со цел да се обезбеди податок колку од македонски граѓани отвориле нерезидентни сметки во соседните држави заради пониските стапки од 10%, Србија, Бугарија, Косово и така натаму. Од Стопанската комора сметаат дека одложувањето на примената на оданачувањето на каматите на депозитите и оданачувањето на приходите од трансакции со акции на берза директно нема да го погоди бизнисот, бидејќи со овој тип се оданачуваат физички лица, но индиректно доколку зголемувањето на даноците придонесе да се повлечат депозити од банки, тогаш намалувањето на кредитниот потенцијал на банките ќе значи и поскапи кредити за фирмите и за граѓаните.